Земјоделците од Струмичко Банско почнаа со расадувањето на лутата и благата пиперка под пластеници. Во полнек е сеењето за производство на расад на оваа земјоделска култура. Семејството Мустафови досега има засадено 20.000 корени пипер, а планира да произведе уште 10.000. Речиси сите 30.000 корени им се наменети за продажба, па се надеваат дека годинава откупната цена ќе биде повисока од ланската. Сега садиме, после 20 дена ќе мораме да прскаме. Ако не прскаме, не бива. Тек сега садиме, па после 20 дена ќе го прскаме. Колку пати се прскат, додека не стигне бербата, колку пати се прскат пипери? Па три, четири пати. И пет може, ако го фате нешто, црна дамга, па други работи, ќе прскаш и 10 пати. Мора да прскаш. Сѐ е тешко. Тешко е и да се произведува. Многу даваме, малце зимаме. Повеќе даваме, скапо е семето, скапо е најлоно, а малце пари зимаме. Земјоделството е многу тешка работа. Претерано е тешка, а малце зимаме. Лани цената на пиперот се движеше од 10 до 50 денари по килограм. Според земјоделците и производителите на оваа култура, оваа цена е прениска и недоволна за покривање на производствените трошоци. Колку беше ланската цена на пиперот? Имаше и 50, и 30, и 20, и на 10. Дали тоа е исплатлива цена за вас, земјоделците? Не. Не може да се покријат трошоците? Не можеме да се покриеме тие последни години. Само за трошковите вадиме, друго за нас. Само кредити дигаме, покриваме кредито, за нас нема. Тоа е. Ако не работиш друго нешто, и ќе немаш и за леб. Земјоделците од Струмичко Банско очекуваат веќе во мај да ги наберат и првите количини на пипер.